Вечерва во Домот на културата „Ацо Шопов“ во Штип, со почеток во 20 часот и 30 минути, започнува 30-тото јубилејно издание на Макфест 2015. На првата полуфинална вечер ќе бидат презентирани 15 композиции, од кои само девет ќе имаат можност да влезат во финалето. Начинот на влегување на композициите во финалето е регулиран преку двоен систем на гласање, за разлика од минатата година кога имавме само СМС, оваа година имаме двоен систем, покрај гласовите кои ќе ги даде публиката, покрај телевотингот ќе имаме можност, значи, тие гласови да ги судриме со мислењето на жири комисијата и од тука да произлезе финалниот резултат и да видиме оние кои што ќе имаат најмногу поени, тие ќе имаат можност да влезат во финале. Гласањето овој пат нема да биде како лани само по СМС, туку ќе има и меѓународно жири, составено од двајца членови кои доаѓаат, еминентни музичари од Бугарија, едни од Италија и двајца еминентни, компетентни музички имиња од Македонија, кои ќе имаат, знаете, по принципот на Евровизија, ќе се гласа и гласовите се во сооднос 50 спрема 50, колку има од СМС, значи плюс 50, еден према еден, што би се рекло. Тоа влезници нема да се гласа, се гласа СМС, цената е 10 денари плюс ДДВ. Освојувачот на првото место ќе добие 10.000 евра, за второпласираниот се предвидени 7500 евра, додека трето наградената композиција ќе биде наградена со 5000 евра во денарска противвредност. Но и покрај овие награди, вообичаено ќе се доделуваат и други награди. Имаме парични награди и за, речеме, наградата за најдобар аранжман Драган Јаконовски Шпато, награда за најдобра вокална интерпретација, награда за најдобар дебитант, награда за најдобар сценски настап. Тоа се тие награди кои парично се стимулираат. Имаме и награда за најслушана песна или најпопуларна песна меѓу два фестивала. Изведувачите кои вечерва ќе се претстават на Макфестовската сцена пред се очекуваат многу забава и дружење, потоа нивната песна да биде слушана и секако награда за вложениот труд. Јас со номерата „Ова е крај“ по реден број 2. Тоа е поп балада и не знам, очекувам се најдобро. Аранжман Марко Пеловиќ, текстописец и композитор Наташа Станчева. Победа, да кажам дека очекуваме песната да биде слушана, да ја прима публиката, тоа е најдобро. Јас очекувам награда, секако дека очекувам награда, затоа што песната е уникатна и специјално направена за Александра. И Александра многу добро ја носи на сцената. Настапувам четврти по ред, прва полуфинална вечер. Песната се вика „Ако љубов е“ на Владимир Дојчиновски. Музика, аранжман, текст е на Ристо Самарџиев. Макфест пред се е забава, значи афтер парти, така секој го доживува и нормално секогаш има хитови. Љубителите на македонската забавна музика годинава имаат можност да го следат јубилејното издание бесплатно. Во чест на 30 години од фестивалот, оваа година пуштивме бесплатни влезници за сите пријатели на музиката, за сите автори, за сите изведувачи. Водители на Макфест 2015 ќе бидат Маријана Станојковска и Марко Новевски.